Оваа победа на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија се чини дека ќе биде историска победа според обемот и бројот на гласовите што ВМРО ДПМНЕ ги освојува на овие избори. Изразувам сочувство со оние луѓе кои што денеска на некој начин беа жртви на изборните инциденти и со нивните семејства. И посакувам во тие места каде што ќе има прегласување после две недели да не ни се случат повторно истите сцени и да покажеме дека Македонија може до крај, не само во овие 98% во кои што имаме фер и демократски избори, туку и во преостанатите 2% да имаме фер и демократски избори и да покажеме дека земјата заслужува и понатаму да оди напред, и понатаму да чекори кон прогресот, и понатаму да одиме кон Европската унија, кон НАТО, кон подобра економија, кон по-квалитетен живот,